Интернетот никогаш не бил поблизок до земјоделците. Експерти од УГД технологијата ќе ја донесат на нивите. Универзитетски професори од Штип, заедно со колеги од Бугарија преку Еразмус Плус програмата, ќе им ја олеснат работата на земјоделците. Имено сите тие изминативе 4 месеци работат на изработка на водич за органско производство, како и дата база на пестициди и вештачки ѓубрива. Сѐ она што ќе биде развиено во форма на база на податоци, упатства за производство ќе биде поставено на платформа од која што сите корисници ќе можат да влечат сознанија. Истата ќе биде разработена да може да има пристап од три оперативни системи, како што се Windows, Apple и Android, така да дури и во нивата, доколку некој од земјоделците се најде со потреба или професионалци се најдат со потреба да определат со што треба да употребат во фазата на заштита на растенијата, ќе може тоа практично и да го направат. Во насока на полесно работење на новите технологии, Универзитетот Гоце Делчев и Универзитетот во Пловдив организираат две обуки. Посетителите од страна на Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството и Федерацијата на органски производители на органски производи ќе се стекнат со практични знаења за употребата интегрираното начин на производство кај континентални култури, какви што се јаболкото, праската, десертното грозје и винското грозје, за да во мај месец се одржи и втората обука, исто така на Аграрниот универзитет во Пловдив, каде посетителите ќе бидат запознати со практичната примена или употреба на препарати, сопствени подготовки за заштита на растенијата при органското земјоделско производство. Активностите се во склоп на проектот за управување на дигитални помагала во образовниот процес, кој е прв и единствен од ваков вид во државата.